Да, оваа година откупот почна законски, како што треба, почнува од 15 ноември и заврши на 15 март. Проблеми немавме, технички проблеми немавме, само имавме временски проблеми, бидејќи не беше влажно времето кога требаше да има влажност, немаше влажност, малку самите производители имаат мал проблем, но потоа тоа времето се беше склоно кон производителите и се заврши се во рок. Оваа година, да, имаше, квалитетот беше добар. Имаме просечна цена на ниво на Република 184 денари, значи, за разлика од ланската година, која што беше 114 денари, е голема разлика. Значи, оваа година имавме добар тутун, но сепак беше помало количеството. Проблем за помало количество беше сушната година, бидејќи имаме количество имаме на врнижлива година, што викаме, но немаме квалитет. Оваа година беше сушна, имаше добар квалитет и на ниво на држава се има откупано близу, приближно 19,6, приближно 20 милиони килограми тутун. Оваа година ние очекувавме да имаме повеќе, но како што реков дека сушна годината и затоа беше придонесот помал. Имавме и тука мали проблеми, се направија евидентни листови, се направија договори, но луѓето некак заплашени од ланската година, од квалитетот, не беше засаден целото договорено количество.